Со премудрост простом да го слушаме светото евангелие. Мир на сите. Ке се чита од свето евангелие според Лука. Слава тебе, Господи, слава тебе. Да внимаваме. Во она време стоеше Исус покрај Генисаретското езеро. И виде два кораба кои стоеа покрај езерото, а рибарите беа излегле од нив и си ги плавеа мрежите. Откако влезе во еден од корабите кој што беше на Симона, го замоли да се оддалечи малку од брегот, па седна и од коработ го поучуваше народот. А штом престана да говори, му рече на Симона: заполови во подлабоко и фрлете ги мрежите свој за лов. Но Симон му одговори и рече: наставниче, цела ноќ се трудевме и ништо не ловивме, ама поради твојот збор ќе ја фрла мрежата. И штом го направија тоа, уловија голема количина риба, та дури мрежата им се скина. Им дадоа знак на другарите кои што беа во другиот кораб, да дојдат и да им помогнат. И тие дојдоа ги наполнија и двата кораба, така што за малку ќе потонеа. Ако го виде тоа, Симон Петар падна пред нозете Исусови и му рече: оди си од мене, Господи, оди сум човек грешен. Зашто беше влегол страв во него и во сите кои беа со него, од тој лов на риби што ги уловија. А исто така и во Јакова и Јована, синовите Заведееви, кои му беа другари на Симона. И му рече Исус на Симона: не бој се, од сега ќе ловиш луѓе. Кога ги излекува двата кораба на суво, оставија се и тргнаа по него. Слава тебе, Господи, слава тебе. Опет с благослови. Господ. Настанот во Евангелието навидум изгледа како секојдневие на рибари. Поради што тој беше избран да добие свое место во Евангелието според Лук? Па за читател од страна на вистина изгледа така, како опишување на некоја случка, на некој настан, како Христос и апостолите ловат риби. Меѓутоа, ние знаеме дека мисијата на Христа не беше да лови риби само. Преку се нешто, тој покажуваше смисла и одредена цел. И затоа, кога ги повика да влезат повторно во вода, за да ловат риби, им даде конкретни упатствија, како да направат да отидат подлабоко, да фрлат од десната страна. Затоа што он сакаше преку нивното секојдневие да ги поучи во нешто. Оно што им беше веќе познато, да им го измени. Бидејќи за искусните рибари, апостолите, ловање во сред бел ден, кога не е возможно да се улови риба, немаше смисла. Меѓутоа, најсуштинските работи во нашиот живот за нас се нелогични и немаат смисла. Меѓутоа, тоа е така заради тоа што ние немаме познавање за се. Буквално сме ограничени, а Бог се знае. На човекот од секогаш му било тешко да се откаже од својата волја и да послуша друг. Како тогаш апостолите со леснотија го направија тоа? Па не го направи и тие толку лесно тоа и со некое слепо послушание. Слушнавме дека и апостолот Петар имаше реакција своја. Тој му кажа на Христа: цела ноќ ловевме и ништо не уловивме. Меѓутоа, ако е тоа твојата волја, ние ќе те послушаме. И сега, тој буквално ги слуша и ги послушува изборовите на Свети Јован Крстител, кој што вели дека ние треба да се смалуваме, а Христос да расне во нас. Светиот Јован Богослов, пак во своето Евангелие, опишувајќи го овој настан, овој ист настан, малку подетално зборува за него. Тој вели дека Христос им рекол да отидат во длабоко и од десната страна да ги фрлат мрежите. Што значи им дава конкретни упатствија
како да го извршат тоа послушание. За да не помисла дека тие преку своето искуство риболовечко, пак некако ќе допринесат за обилството на тој плод. Затоа прават се како што Христос им кажува и како што се вели во Евангелието. Дарот што го собра, не можеа да го соберат во своите кајчиња, во своите бродови. Значи, она што Бог ќе го даде, поради нашето послушание, ние дури не сме некогаш во можност сето да го примиме. Но зошто после ова апостол Петер му вели на Христа, оди си од мене, наместо да го повика кон себе? Па, има одредена символика во кажувањето и во настанот што се случил на Генисаретското езеро. Ноќта во која што ловеа апостолите и ништо не уловија, го представува Стариот Завет, времето без Христа. И колку човеко да се труди, не може да вроди таков плод, како што ќе се случи после Христа. Затоа Христос ги повикува апостолите во ден да ловат, бидејќи самиот е светлина на светот. И како реакција на тоа, апостол Петар, гледајќи го чудото што се случило, му вели, оди се од мене, Господи. Бидејќи предходно нема присуствувано на таков настан, нема сретнато таква личност, која што така благопријатно ќе действува на луѓето. И откако ќе им даде некое послушание, со таков плод ќе биде обсипано тоа послушание. И ние знаеме од Стариот Завет дека кога беше Бог присутен и кај Мојсеја, Мојсеј беше уплашен од неговото присуство. И сега кога апостол Петар го познава Бога, односно го познава Христа, тој гледа дека е Господ и така го исповеда, нели, беге од мене, Господи, оти сум човек грешен. Бидејќи човек кога ќе се измери со Бога, секогаш се чувствува мал и недостоен. Меѓутоа, таа реакција само го потврдува Христа, не го негира него. Оти човекот, на човекот од секогаш му било тешко својата доверба да ја поклони на некого. Најпрвин тој треба да го испита човекот каков е и што е. И сега веќе апостол Петар, откако виде што направи Христос, нему му беше лесно да го послуша и да му се довери. Затоа и се вели дека тие оставија се и тргнаа по Христа. Не им беше битен уловот на риби. Ниф им беше битно откако познаа Господа да тргнат по Господа. И апостол Петар добива една подкрепа и сила и вера во Бога дека откако е Христос дојден како Господ, заповедите Божји, исполнувањето на неговата воља, здружени со нашата воља и нашето послушание и нашата љубов, навистина можат да вродат плод. Нема да се бесплодни како што беше ноќта во која што тие ловеа. И во таа смисла и ние треба да се поучиме од овој настан дека најпрвин пред почнување на секоја, на било која работа, треба од Бога да потражиме, да побараме благослов. И ако го е според неговата воља, завршеното стократен плод ќе има за нас. Амин.